Членовите на оваа племе имаат уникатна боја на очите. Едно племе на островот Батон во Индонезија стана хит меѓу фотографите, но и на социјалните мрежи, поради невообичаено продорните сини очи и бронзениот тен. Островот Батон е 19-тиот најголем остров во Индонезија во југоисточниот регион, а вистинска атракција се староседелците од племето Батон, кои се поделени на неколку помали. Некои од нив имаат Варденбург синдром, што влијае на нивната пигментација поради што имаат невообичаено сини очи. Овој феномен е вистинска реткост во Индонезија, бидејќи жителите таму претежно имаат темна коса и темни очи, а тие често се раѓаат со различни бои на очите. Станува збор за наследна генетска мутација, за која се проценува дека ја има една од 42.000 лица во некоја форма. Сепак, овој синдром може да доведе и до губење на слухот. Индонезија е огромен архипелаг со над 350 дијалекти и субкултури. Островот Батон со големина од околу 2700 квадратни километри е еден од најголемите индонезиски острови. Островот е дом на нешто помалку од 450.000 луѓе, повеќето од нив во мали, изолирани племиња.